Уште од своите почетоци пред 93 години, одржливоста е основно начело на работењето во Пивара Скопје и останува да биде стожерот околу кој се движи целокупното нејзино дејствување. Пивара Скопје посветено поддржува, реализира и поттикнува безброј организации, проекти и акции, чија цел е подобра и одржлива иднина за сите нас. Пивара Скопје континуирано се грижи и вложува во здравјето и безбедноста на своите вработени, но и на заедницата. Во соработка со општините и основните училишта, волонтерите на Пивара Скопје веќе 4 години спроведуваат едукативен проект за ученици на теми поврзани со здравјето и безбедноста во училишната средина. Во текот на една година едуцирани се сите четворо одделенци во земјата. Основан пред 20 години, Едукативниот центар на Пивара Скопје денес е еден од најреномираните едукативни центри во земјата, низ кој поминале над 4300 учесници. Како поддршка на мерките на надлежните владини институции за намалување на невработеноста кај младите, Пивара Скопје од 2016 ја започна бесплатната програма Вештини за успех, давајќи им предност на младите од општествено ранливите категории да стекнат деловни и претприемачки вештини. Придобивките од проектот се многобројни. 33 проценти од учесниците се вработиле за период од 12 месеци. 4 проценти од учесниците започнале свој бизнис. Две третини од учесниците се жени. 96 проценти имаат позитивен став кон програмата. 6 години по ред, Пивара Скопје инспирира и мотивира создавање навики за физичка активност преку два исклучителни проекта, реализирани во соработка со локалните власти и меѓународната невладина организација Отворени забавни фудбалски школи. Кока-кола куп во фудбал е проект во кој учествувале повеќе од 6000 млади од 150 училишта и 18 општини и кои заедно одиграле 200 натпревари. Кока-кола активните зони се долгорочен проект за обезбедување спортско-рекреативни зони на отворено, опремени со најсофистицирана фитнес опрема, достапни за бесплатно користење на сите граѓани 24 часа дневно во текот на целата недела. Досега се донирани 10 Кока-кола активни зони и придвижени се 6000 лица за една година. Донирани се пет паркиралишта за велосипеди за градот Скопје со цел промоција на рекреативен и урбан велосипедизам и подигнување на свеста за користење на велосипедот како енергетски најефикасен транспорт и неговите придобивки во намалувањето на загаденоста на воздухот. Волонтерите на Пивара Скопје, заедно со холандската и британската амбасада и Пакомак, организираат акции за собирање амбалажен отпад од јавните површини, како што се кејот на реката Вардар и езерото Матка. Досега, 163 волонтери со преку 580 волонтерски часови учествувале во акциите, а целокупниот отпад е пратен на рециклирање. Заедно со Амбасадата на Холандија и Пакомак, Пивара Скопје спроведува проект за едукација на децата за методите и придобивките на рециклирањето и соодветниот третман на отпадот. Проектот се спроведува преку иновативна и забавна театарска претстава Зелена планета, наменета за деца од прво до петто одделение. Реализирани се 12 театарски претстави во осум градови, а едуцирани се 8420 деца. Преку долгорочна соработка со Црвениот крст на Македонија, Пивара Скопје обезбедува континуирана помош и логистика во многу хуманитарни акции, при елементарни непогоди и несреќни случаи. За олеснување на последиците од поплавите во 2016 беа ангажирани 70 волонтери, донирани 32 тона вода, како и финансиска помош од 100.000 евра. Еден од императивите на Пивара Скопје е подигнување на свесноста за одговорната консумација на алкохол. Голем број спортисти, јавни личности, љубители на мотоцикли и многу други се амбасадори на Пивара Скопје, кои со своето однесување и пораки ја промовираат културата на одговорна консумација. Пивара Скопје е посветена кон поддршката на вистинските вредности значајни за сите. Таа е 35 години верен партнер и во победи и во порази на Ракометната федерација на Македонија. 43 години главен поддржувач на Галичка свадба. 27 години партнер на фестивалот Охридско лето. Приказната не завршува тука. Пивара Скопје продолжува да вложува во создавањето заеднички вредности со своите вработени, заедницата, потрошувачите и акционерите, со цел одржлив развој за сите.